Благодарам, почитуван председателе. Почитуван колега Манойловски, имавте еден навистина искрен говор, еден од најискрените би рекла, затоа што овие ваши зборови доаѓаат од човек кој што го живее Охридскиот рамковен договор. Директно го живее. И сега само мене тука не ми е јасно како колегите од Социјалдемократскиот сојуз сакаат и ја прифатија тиранската платформа, а во Тетово и некои останати градови, бидејќи слушаме и од останатите колеги, Охридскиот рамковен договор е во најблага форма речено проблематичен. Значи, таму каде што македонците се малцинство, Охридскиот рамковен договор не се спроведува онака како што треба. Немам причини да не ви верувам, затоа што вие секојдневно тоа го живеете. Зарем не треба колегите од Социјалдемократскиот сојуз да се замислат за оваа ситуација? Ова ситуација честопати, како што кажа колегата Илија Димовски, сме ја разговарали и кога тема на дневен ред на ова собраниска седница е бил извештајот на народниот правобранител и ние како пратеници сме поставувале доста прашања по однос на пропорционалната застапеност на македонците во Тетово, во Гостивар и во останатите општини каде што албанците се мнозинство. Значи, почитувани колеги, ако барате одредени права, истите тие права, кога сте во ситуација да ги дадете, треба да ги дадете. Јас така го подразбирам со животот и така треба да биде. Значи, она што го барате, треба и да го давате. Но во вашиот говор, почитуван колега Манойловски, кажавте, набројавте многу проекти, како две сценарија да кажавте. Проекти кои што ВМРО-ДПМН ги спровело во Полошкиот регион. ВМРО-ДПМН и владата на Дуј, морам да кажа. Значи, тука е клиничката болница, патишта, училишта, гасификација и така натаму и така натаму. Тоа се проекти, крупни, капитални проекти во Полошкиот регион, кои што владата на ВМРО-ДПМН и Дуј ги имплементирале заедно, сите ние заедно сме гласале за тоа, и таквите проекти треба да бидат валоризирани и од страна на македонците и од страна на албанците. Не треба да бидат анатемисани. И затоа не прифаќам од страна на било кој да каже дека ВМРО-ДПМН има албанофобија, како што некој сака да каже. Не, напротив. Сите тие проекти се за соживот и за благосостојба на сите и во Тетово и во цела Република Македонија. Благодарам.